Јавната општинска установа Библиотека Искра и Литературниот клуб Копнеш на 11. мај ќе го организираат традиционалниот детски поетски фестивал Мајски цвет. Фестивалот ќе се одржи во просториите на библиотеката и во салата на мултикултурниот центар. Поканети се 10 училишта и 10 литературни клубови од Кочанско и општините од Источна Македонија. Поканети се литературните клубови кои работат во библиотеката во Виница, Делчево, Пробишти, Свети Николе, Велес, Пехчево, Струмица, Радовлиш, Штип и Скопје. По распишаниот оглас по повод детскиот поетски фестивал Мајски цвет за оваа 2012 година до библиотеката, организатор на истиот фестивал, од поканетите 8 училишта и 8 библиотеки пристигнаа творби од 10 училишта и 10 библиотеки. Да нема недоразбирање, веднаш ќе кажам дека бројот е поголем на пристигнатите од поканетите учесници, поради тоа што се јавуваа само иницијативно училишта и литературни клубови кои слушнале или прочитале на интернет за фестивалот и изразија желба да учествуваат на истиот. Творбите се пристигнати од сите училишта поканети и од сите библиотеки со литературни клубови, освен од една, но до почетокот на работата на комисијата се надеваме дека може би и од овој град ќе пристигне творба. Ќе пристигнат творби. Комисијата во 4 член состав ќе ги разгледа творбите и ќе бидат доделени благодарници за учество, благодарница на ментор за активно учество повеќе години на овој фестивал, прва, втора и трета награда за учесници и гран при награда Димитар Гогов, која ја доделуваме од минатата година. Фестивалот ќе има работен дел, читање на творби во мултикултурниот центар од 11 часот на 11 мај, а потоа заедничка средба и размена на искуства во Кочанската библиотека. Организаторот обезбеди награди за прво, второ и трето место, за најдобра рецитација и најдобар ментор. Специјалната награда Гран при Димитар Гогов годинава ќе биде доделена по втор пат. Пристигнатите творби од учениците на фестивалот ќе ги разгледува 4 члена комисија, а ќе се печати и билтен